Почитуван господине Димитар Ковачевски, претседател на СДСМ. Почитуван господине Костадин Костадинов, член на Извршниот одбор на СДСМ. Почитувани членови на Општинската организација на СДСМ од Струмица, почитувани сопартици, драги пријатели, почитувани медиуми. Дозволите најнапред да се заблагодарам за огромната доверба која ми е дадена од органите и телата на мојата партија, со одлука за мое назначување за претседател на Општинската организација на СДСМ од Струмица. Ми претставува особена чест што ми е доверена улога од ваков карактер, да ја предводам Струмичката општинска организација, да бидам прв човек на двигателот на идеологијата и државотворноста, токму тука, каде што ги започнав моите чекори во политичките води. Како активист на СДММ, а потоа и како активен член на СДСМ, можам со гордост да кажам дека 15 години сум протагонист на голем број партиски активности и учесник во изборни процеси, каде се носев со различни работни задачи и обврски. Во оваа прилика, сакам недвосмислено да ја потенцирам улогата на господинот Зоран Заев, кој е од огромно значење за развојот и статусот на нашата општинска организација и секако довербата кон мене пред се лично во сите овие изминати години во напредокот на мојата кариера. Денес, на мое огромно задоволство, продолжувам понатаму и го отворам следното поглавје во мојот политички развој, свесен за одговорноста и важноста на добиениот мандат. Како прв човек на Општинската организација на СДСМ Струмица, веќе ги поставувам контурите за работа, врз основа на идејната концепција од мојата кандидатура, работам на усогласување на сите идни чекори и активности, како и дефинирање приоритети со кои се зафаќам уште веднаш. Свесен за важноста од тимска работа и секако воден од нашите социјалдемократски принципи, на почетокот на мојот мандат, пред се ќе се фокусирам на единството и кохерентноста на сите внатрепартиски структури, тука во Струмица, и ќе работам интензивно во координација со централните органи на Социјалдемократскиот сојуз. Почитувани, како иден предводник на Општинската организација на СДСМ во Струмица, горд сум што можам да констатирам дека бројот на членови од година в година расте, благодарение на сите оние кои низ годините чекореле по овој пат каде денес јас почнувам. Знам дека таа традиција и континуитет треба да продолжиме да ги негуваме и секако да одиме чекор понапред. Да ја зацврстиме нашата улога и вклученост во секојдневието на нашите сограѓани и да стоиме обединети пред предизвиците кои ни престојат. А ги има, и ќе ги има многу. И верувам дека само со истрајност и посветена работа можеме да ги надминеме и да излеземе побројни, сплотени, како победници преку иста филозофија која ја делиме: демократска, слободна, економски стабилна Северна Македонија со еднакви граѓани. Траекторијата по која чекориме е јасна. Со здружени сили, храбро, одлучно и непоколебливо. Со реална програма и со голема соработка на сите партиски нивоа, од младина до нашите сениори, но пред се со правење вистински и координирани чекори, доминантно и посветено од дома, од нашите општински организации. Токму на овој начин планирам да работам и јас. Да живее СДСМ, да е вечна Струмица. Ви благодарам.